Ова е Скопје, главниот град на Македонија. Ова е градот во кој се родивме. И ова е градот во кој сите ние живееме во нашата мултиетничка заедница. Македонци, турци, албанци, срби, хрвати, словенци, роми, власи, бошњаци и евреи. И ова е нашата приказна еден ден во март за евреите во нашиот град. Всушност имало многу денови во март, важни за судбините и животите на македонските евреи. Историјата на евреите број 6000 години како и еврејската религија. Евреите веќе живееле на територијата на Македонија и Балканот околу 3-тиот век пред нашата ера. Ова го знаеме од остатоците на старата синагога во древниот град Стоби. Огромен број евреи се населиле во Македонија во 15-тиот век. Но која била причината за нивното раселување? Адио, адио, керида. Евреите живееле во Шпанија пред многу, многу векови. Во 15-тиот век со Шпанија владеела кралицата Изабела I. Бројот на еврејското население во оваа земја било околу 150.000. Тие се познати како сефардски евреи, а зборат на ладино јазикот, кој е спојот хебрејски и шпански. Нивната религија е различна од католичката религија на шпанците. Еден ден, на 31 март 1492 година, Изабела I заедно со својот маж, кралот Фердинанд II, го објавиле декретот од Алхамбра за протерување на сите евреи, кои не сакале да се сменат верата и да преминат во католици. Тоа е денот од кој за најголем број евреи кои сакале да се осочуваат својата хебрејска вера, веќе немало место во Шпанија. Започнале да се раселуваат во многу делови од Европа. Тогашниот султан на Отоманската империја имал потреба од високообразовани и вредни луѓе, а во евреите го видел токму она кој му било потребно за да ја заакне својата империја. Дури и неговиот личен лекар бил евреин. И така, тој го прифатил најголемиот дел од протераните евреи од Шпанија. Голем дел од нив се населили на Балканот и во Македонија, која исто така била поробена и се наоѓала во границите на Отоманската империја. Животот на евреите во Македонија пред Холокаустот. Отоманската империја владеела во Македонија околу 5 века. Се до почетокот на 20-тиот век. Евреите кои живееле во Македонија ги имале истите права како и македонците. Тие биле многу учени луѓе, биле лекари, адвокати, трговци. Султанот им дозволил да градат синагоги и да си ја задржат собствената религија. Имале своја синагога и во Скопје. Тие ги славеле своите празници и си ги задржале традициите и обичаите. Еврејските деца оделе на училиште и ги имале сосема истите права како и сите останати деца во Македонија. Семејствата на евреите македонците имале прекрасен соживот и огромно взаемно почитување. Но, евреите, како и македонците и сите останати народности кои живееле на ова наше тло, морале да плаќаат големи даноци. А сепак, биле задоволни за тоа што имале нормален живот, без прогони или убиства, без омразен од другите. Кон крајот на 19-тиот век, пропагандата против еврејското население во Германија и Австро-Унгарија станува се посилна. Лагите за еврејските ритуали, кои биле создавани векови назад, уште во средниот век, почнале повторно да се шират и евреите почнале повторно да бидат понижувани и кон нив да се однесуваат нечовечки. Потоа, 1933, Хитлер дошол на власт. Бил лидер на нацистичката партија, а германскиот народ го следил. Тој им ветувал дека ќе ги поведе во подобар живот. Но она која тој го сторил беше неговиот план за најголемото масовно убивање во историјата на човештвото. Да создаде чиста германска раса и да ги уништи другите народи, како што се евреите, словените, ромите. Тој исто така ги обвинил евреите дека тие се причината што Германија била поразена во Првата светска војна.
а исто ги обвинувал дека и големата економска криза во неговата земја. Пред Втората светска војна во Македонија живееле околу 11.500 евреи, во Битола 8.000, во Скопје 3.000 и во Штип 500. Хитлер ја освоил Полска во 1939, а потоа следеа многу држави во Европа. Едната од нив беше Македонија. На 1 март 1941, државата која склучи пакт со Германија беше Бугарија, која беше среќна што заедно конечно ќе го решат прашањето со евреите. Но тие сторија нешто кој претходно никој го немаше направено во останатите окупирани земји. Наредија секој евреин да се пријави во полиција за да можат да ги архивираат. Скопските евреи живееле во еврејското гето. Гето е затворен простор во некоја населба или град, а жителите на гетото не смеат да имаат контакти со надворешниот свет. Евреите беа обележани. Мораа да ја носат Давидовата ѕвезда зашиена на облеките на десната страна од градите. Дури и малите дечиња беа обележани. Не смеа да излегуваат од гетото, освен со исклучоци, со специален документ и само на кратко. Една од преживеаните на Холокаустот, Жамила Колономос, напиша на својот ладино јазик: Ансина ла вида си труко и но авија мас ни енконтрос, ни фиестар, ни бодас, ни алегријас. И така, животот од корен ни се измени. Немаше повеќе дружење, немаше празници, немаше венчавки, немаше среќа. Министерскиот совет на фашистичката Германија на 2 март 1943 година направил план за депортација на 20.000 евреи од Македонија и Бугарија. Ликвидацијата на македонските евреи била договорена помеѓу пронацистичката влада на царството Бугарија и нивниот цар Борис III. Главниот одговорен за спроведување на овој план бил нацистичкиот командант Теодор Данекер. И тогаш се беше готово. Евреите беа многу вознемирени. Ништо се случуваше. Подготовките за нивниот геноцид беа чувани како најголема воена тајна. Меѓутоа, многу од партизаните и активистите кои се бореа против фашистичкиот режим веќе насетуваа дека нешто се случуваше. А никој до тогаш немаше слушнато за логорите на смрт. На 10 март 1943 делегацијата на еврејската заедница беше примена од македонскиот владика, кој им вети дека нив ништо нема да им се случи. И тогаш, на 11 март 1943, започна Холокаустот. Што е Холокауст? Да се уништи се и да се претвори во пепел. Шоа, тоа на еврејски значи масовно убивање и геноцид. Започна. Холокаустот се однесува на масовно и систематско убивање на 6 милиони евреи од Европа во Втората светска војна. Дел 3. Холокаустот во Скопје, Македонија. Тоа рано утро, на 11 март 1943, започна депортацијата на македонските евреи од Битола, Штип и Скопје. Бугарската полиција изврши блокади за да не може никој да избега од градовите. А денот пред депортацијата, едно македонско семејство, Александар и Блага Тодорови, кои живееа во близина на еврејското мало и кои тогаш немаа своји деца, ги замолија своите соседи евреи, кои имаа мало девојченце по име Титика, да ја земат во својот дом и да ја заштитат. Насетуваа дека нешто лошо ќе се случи. Новиот дом на Титика беше домот на семејството Тодорови. Тие го ризикуваа својот живот, бидејќи ако се случеше бугарските окупатори да откријат дека тие кријат евреин, веднаш ќе беа застрелани. Во добро испланирана операција, бугарите ги собраа у Апсија и ги товараа во камиони сите жители македонски евреи тој ден на 11 март 1943. И одведоа во провизорниот логор во тутунскиот комбинат во Скопје, познат како Монопол. Беа понижувани, тепани.
добиваа по едно парче леп на ден и бистра супа со малку граф или орис. Цело семејство живееше на само еден квадрат. Бугарите им кажуваа дека ќе ги пратат во работните логори во Бугарија. Но тоа не се случи. За само една недела, 7144 од овие евреи ги депортираа во логорот на смртта Треблинка во Полска, која тогаш беше окупирана од фашистичка Германија. Во монополот останаа до 22 март 1943, кога започна нивната депортација до концентрациониот логор. Ги товараа во вагони за добиток по 70, 80, 90 луѓе на кои стоја ознаки за бугарските железници. Бугарската полиција и војници ги заклучуваа вагоните. За време на нивното патување до Треблинка, цели 6 дена, нема никакви основни човечки услови за живот, ниту храна, ниту вода. Истото се случи на 25 март и повторно на 29 март 1943, кога последниот добиточен вагон, преполнет со македонски евреи, замина за Треблинка. Имаше бебиња и дечиња со своите родители. Повеќе од 2000 деца на возраст под 16 години беа во вагоните кои ги носеа во смрт. Кога пристигнуваа во логорот на смртта, германските војници им кажуваа на родителите дека децата ќе ги водат на лекарски преглед. Но сите дечиња беа однесени во провизорната болничка барака и веднаш беа убивани со куршум во глава. Германските војници ги пратија сите возрастни во логорските бараки и тогаш, за само неколку дена, ги пратија веднаш во гасните комори. Им кажуваа дека треба да се тушираат, но, наместо вода, мисцевките им пуштаа смртоносен газ. Ниту еден единствен не преживеа. Сите 7144 евреи од Македонија беа убиени. Само документите останаа како неми сведоци за ужасната судбина на една цела заедница, за илјадниците и илјадниците невини луѓе, деца. Тие се доказ за тоа до каде отидоа фашистичките масовни убици кои го засрамија целото човештво и со своите монструозни дела целосно се деградираа себе си како луѓе. Во логорот на смртта Треблинка беа убиени 900 илјади луѓе, од кои 750 илјади беа евреи. И тогаш, како и сите други војни, и Втората светска војна заврши во 1945 година. Евреите, кои го преживеа Холокаустот, се надеваа дека нивните семејства и пријатели се се уште живи. Се до оној ден, кога беа објавени листите на евреи, кои веќе не беа меѓу живите. Беа во ужасен шок. Во нивна чест ја обновија еврејската заедница во Битола, која потоа ја преместија во Скопје. Денес, еврејската заедница број 250 лица, а нивниот број никогаш не го достигна бројот на евреите кои живеа во Македонија пред Шоа. На 11 март 2000-та во еврејската заедница беше осветена синагогата Бет Јаков. Во некогашното еврејско маало, на 11 март 2011 година, беше отворен новиот меморијален центар на евреите од Македонија, каде се поставени трите урни со пепелот од жртвите на Холокаустот, кои го представуваат нашите сограѓани, жртви на Холокаустот од Битола, Штип и Скопје. Никогаш да не го заборавиме и семејството Тодорови и малата Титика. Та, по војната, живееше со Тодорови, а подоцна доби братче. Денес, таа живее во Израел и има внуци. Израелската влада ги прогласи Александар и блага Тодорови за праведници меѓу народите. Праведник значи не евреин кој спасил живот на евреин. Старата еврејска поговорка гласи: да спасиш човечки живот е како да си го спасил целиот свет. Да не дозволиме никогаш повеќе ова да се случи.